Премиерот Зоран Заев да ги зауздва функционерите кои вршат притисок врз синдикалците и еднаш за секогаш да стават крај на нивното самоволие барат од Конфедерацијата на слободни синдикати. Поради фактот дека постојано критикуваат и се борат против погрешните политики на власта, председателот на КСС Благое Ралповски бил избркан од работа од Агенцијата за катастар на недвижности и покрај сите судски одлуки дека не се постапува правилно. Најстрашниот момент се случи, што трудовиот инспекторат овој пат констатираше дека со мојот тор отказ по исти остав се сторени експлицитни прекишувања на Законот за работни односи, врз основа на што донесе решение за поништување на тој отказ. Но наместо поништување на отказот, се понести решението на инспекторот од страна на Второт степената комисија на влада. А инспекторот стана цел на прогон и дисциплински постапки. Секако ова се случува со цел да се замолчи синдикатот. Ралповски рече дека досега неколкупати барале средба со премиерот за расчистување на состојбите, но до такво нешто досега не дошло. Според него, поради непочитување на одредбите од Законот за безбедност и здравје при работа, се создале кластери во јавните и државните институции кои треба да бидат примери за приватниот сектор. Секако повторно сме виновни затоа што баравне санкционирање на работодавачите кои земаат државна помош, а пак исплатија многу помала плата од минималната. Или пак исплатија само еден денар, или пак воопшто не исплатија плата, што секако е кривично дело, но повторно молку од институциите. Виновни сме затоа што баравне формирање солидарен фонд за помош на работниците кои го изгубија своето работно место, по било кој основ и врз основа на тоа не може да остварат никакво право за надоместо. Но наместо солидарен фонд за работниците направија солидарен фонд за ковид кризата, каде што правеа нарачки во 4 очи. За сите действија во државата велат КСС постојано ги известува меѓународните организации во кои членува и синдикатот, како што се Светската и Европската конфедерација на синдикати, но велат ја извести и дипломатијата во земјава и Европската комисија со пишани докази зашто државата и натаму останува глува на нивните барања и апели.